Депонијата Краста кај село Топчиња чади од вчера изутрина. Надлежните од јавното претпријатие Чистота и зеленило информира дека интензивно работат на целосно гасење на опожарениот комунален отпад во средишниот дел од депонијата. Вчера интервенирале и противпожарни екипи, информира директорот Ненад Стојановски. Пожарот настана вчера рано наутро во утринските часови околу 4:30, 5 сабајле. Веднаш се преземени активности за нејзино гасење. Сите екипи на ЈП Чистотина во делот на механизација и човечки фактор, кои се задолжени за таа работа, се активирани и интензивно се работи на нејзино гасење. Таа активност траеше во доцните вечерни часови, а продолжи рано наутро, се со цел побрзо да биде угасен. Пожарот на депонија се гаси со земја, со наноси на земја. И тоа веќе се работи, значи се нанесува земја, багерите искипот целокупната механизација заедно со цистерната на располагање. Како би можеле тоа побрзо да го решиме, се надеваме дека во најбрз можен рок. Екипите на противпожарната единица беа присутни вчера, денеска нема потреба од нивно присуство, нашите цистерни го изолираат ширењето надвор, иако станува збор за пожар кој е настанат во средина на депонија, така да нема опасност од некакво си палење.